Трпеливиот е многу разумен, а лутиот е полн со глупости. Книга Соломонови изреки 14:29. Трпеливоста не е само способност смирено да се чека, туку трезвено да се издржат разни провоцирања, без смолневити или непромислени реагирања. Затоа е потребна смиреност на духот, внатрешен мир кој може да ја спречи лутината која што само за момент може секого да обземе. Кога сме трпеливи, поневеројатно е да донесеме брзоплети одлуки или пресуди. Трпението ни нуди време да размислуваме. Подобро да ги разгледаме постапките и гледиштата на другите и внимателно и соодветно на нив да одговориме. Од друга страна пак, импулсивната реакција често води кон неразумни постапки за кои што уште почесто потоа се каеме. Па така, да се потсетиме на советот на Свети Јован Кронштадтски, кој вака поучува: Избегнувај ги приликите, причините и зборовите кои причинуваат непријателство, а искористи ја секоја прилика да покажеш света и искрена љубов. Не си дозволувај ниту за момент да имаш лошо чувство против некого. Секогаш биди љубезен кон сите, победувајќи го злото со љубовта, која се издржува и се победува. Избегнувај тврдоглавост, своеволност и расправи со ближниот. Не биди упорен да биде сѐ по твое, со цел да ја задоволиш своеволноста или намерно да повредиш некого. Трпеливиот е многу разумен, а лутиот е полн со глупости. Книга Соломонови изреки 14:29.